По тој дух беше и моето полагање на свеќе во случај на минатата недела. Јас изразувам жалење доколку некој е навреден со тој чин. Намерата никогаш не ми била таа. Напротив, мојата намера од секогаш била и останува да ги представам еднакво сите граѓани на Република Македонија и да направам се што е во моја надлежност за да придонесам кон помирувањето помеѓу сите заедници во Република Македонија.